Македонија имаат луѓе што си организираат сами настани и на истите настани што си доделуваат награди на самите себе си. Значи, ко сега спрам, пример, награда за најдобар видео спот на мојов канал. И го пуштам овој спот. Ви благодарам, да. Ви благодарам, јас сум почестен со наградата најдобар спот. И сите награди да си ги даеш на самиот себе си, тоа е на другарчина, ама околу те, разбираш? Ти што правеше, дечко, ам нешто точкаро. Најдобар точкар во градот. Ти, дечко, што правеше? Јас се, ова емисија, јас се ексклузива, ексклузива, разбираш, ексклузива, ексклузива емисија. Најдобра емисија, твојава емисија. Браво, браво. Ти, дечко, најпрвин да се заблагодарам на самиот себе, што си ја доделувам оваа награда. Па вие не знаете колку е тешко да се носи. Е, дечко, ти таму со ракијата што точиш, слушаш. Слушаш со ракијата ти таму. Ќе бидам краток. Ќе бидам краток. Ова муша, ама е во знак на големата борба што ја водам против насилието во светот. И истата ќе ја продадам за цели 286 денари кај локалниот бакал. И парите ќе ги вложам во донирање за центар за против насилие врз жените, децата и осталите слабаци. Не знаете вие колку е тешко да се носи оваа прекрасна наметка што е од Луис Витон, но инспирирана од доктор Оз или велшебникот од Оз или не знам кој ти таму од Оз или од Оризар или не знам од каде беше, али истата ја посветувам на борбата против, а го кажав ова, пријатно, пријатно. Во Македонија смееш да си даеш награда самиот на себе си. Ево, јас си давам награда самиот на себе си. Сум најјак на YouTube, најјак јутубер во светот. Таму као се викаат јутубер, а јутубер го викаат деца, ама јас не сум јутубер, јас сум редтубер. Значи најјак редтубер. This guy, this motherfucker. Peace.